Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска снимаме ново видео на каналот, значи прв пат со камера, значи конечно си купих камера. Да, как што гледате, квалитетот е бомба и мене наискрено многу ми се хареса што тоа од позади е замаглено, тоа. Да, а јас сум во фокус, и што значи многу јако квалитет, чим јака е камерата. Сега можеме да снимаме преквалитетни влогови и видеа. Што значи сега со мојот iPhone 11 Pro може да ви покажам, има фокус кога сакам јас, аха, значи, пример сега воа се фокусира и после јас. О, ма и може да ми видите артериите у фокус. Моите мустаки. Мојата брада. Добро. Ова е мојот сетап за снимање моментално. Да. Чекај, опа, мора да станам, за да ви покажам. Ја го за, да, ова така изгледа мојата камера. Пишајте ми во коментари дали сакате да снимам видео, ревју на мојата нова камера. Таман да знаете и за шо камера станува збор. Нема да ви открием шо камера си купих. Али за тоа, пишајте ми дали сакате да правиме ревју. Е, сега, шо снимаме вајм? Пред да кажам шо снимаме, во ова видео поздрав ќе добие овој. Така, доколку сакате и вие поздрав во наредно видео, се што треба да направите е хештег Лаки Царе во коментари. Така да, шо правиме денеска? Денеска правиме реакција на GP Лазаров, пошто јас немам правено реакција на нивната песна. После тоа што немам правено реакција на песната, а немам и слушано. Што е најако, ова е стварно прв пат реакција, као прв пат реакција што немам слушано до сега, стварно прв пат. Иначе не снимам, да, може сега да пуштиме OBS да сниме. Да, занимлив кадар имамо. Шала на страна, да преминеме на реакцијата GPX Лазаров. Иначе кој не ме следе на Инстаграм, Лаки Царекс, за побрзо да стигнеме до 1000 followers, што значи уште 490 followers там негде ни фали, пошто веќе имаме над 600, фала ви многу што достигнаваме бројката од 600. Как ќе гледате песната, немам слушано, значи немам црвена линија кој на другите видеа, така што некои не им ги гледам пошто ме мрзе, не му ги гледам. Така да и песната немам слушано. Немам лајк, да, ништо. Сега да видиме за што станува збор, уствари прва трендинг, кога испадна не знам, а 15 авај сме. 19, 4 дена, 180 илјади, 11 илјади лајка, океј. Македончикот и Македонче на секој нема замерка, нема врска, почнуваме, значи да не јадме многу гомна. Че да видиме, ќе беше ли така, имаше некој измет од чавка на BMW-то. Потенцијал кај нас има, само фали слога и меѓусебна соработка, песната го докажува тоа. Океј. Океј, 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 да видиме за што станува збор. Се извинувам во случај ако изгубам фокус, не знам. Добро. Ајде да чуеме за што станува збор, значи прво, чекај малце, дека ова е 4K, значи ова е најјаката резолуција што постои, да. Ме харесат снимките, ме харесат кадрите, се ме хареса, буквално уште од почеток да видиме што ќе кажеме, што ќе направиме. Опа, че ништо не видев, пошто си го местах мониторот и сега на ново почнуваме. И не знам дали се слушам таму на камерата, би требало да се слуша. Аха, ме интересира од кој едитирано, се надевам од GP, бе, GP нема ни чуде. Добро, добро едитирано, ме хареса. Уште почетокот, кога ќе го видиш ти текстот стои, а не се мрда, ова, ова е веќе прејако, мен, на пример, ова многу ме хареса и многу сакам да научам как се прави, ќе научам, ја, верувајте ми, ќе видите. Слушајте ја мојата рима. Видов што е рај. Видов што е рај, а што е пекол. Пичката ми смрда на цименто. Лол. А шо кога GP тука глуми CJ нешто, фармерки и мајца. Ме интересира дали се вмешани два бона тука, да. Лирикс добро, микс мастер добро, па ништо, пошто слушам бек вокали од Кун, ка се дере, ка лај од позади ти питбул, али окей. Иначе ме хареса, многу јака камера има, тоа фул, фул јака. Не ми е јасно типот тука лево шо е со скапта и шо као го тренира на ова шо му е бокс. Не знам шо му е финтата уз воа тука бубрегот че го носе, воа тука, значи, такова веќе му е. Искари го, значи, барем ка се сниме за демек као тренираш без тоа, не биди селјак да еба мајка му. Значи, како што кажах, се убаво, нели, ме ареса и сцените, ме аресат работите што се додадени во видеото, сакам да кажам во смисла, не знам колку се гледа. Повели? Повели. Молим? Зашо повели? А, снимам видео. Снимаш видео? Да. Добро. Инче се слушаш се што лафиш, на спикер си. Затоа ми рече повели. Е, па да. Добро, тогаш, ајде, чао. Што имаш да кажеш? Па, ништо за видео. А, што сака да ми кажеш? Дека ќе ми звонеш за 5 минути. А, снимам видео. Е. Чао, ќе се видиш утре во реакцијата на GP Лазаров, ај. Така да сакам да кажам, ме аресат, добро, извини ако тука му се гледаат јајцата на питбулот. И тука на дрвениот кур. Така да сакам да кажам, ме аресат сите работи што се додадени, во смисла BMW на питбули, знаеш, луѓе на копа, боксери, коли се, 4K камера, буквално едит спот, се ме ареса многу. Многу аутотюн има. Тоа не ме ареса. Значи, многу роботски звучат Лазаров и GP, а тоа мене најмногу, као ми пречи, тоа најмалку ме ареса. Значи, буквално се ме ареса, само аутотюн. Значи, многу електронски звучи, као ко ти Daft Punk, ако и знаете, многу, не знам, многу, многу ми е роботски, тоа мене тоа не ме ареса. Барем да исперахте колата за спотот, бе, дај ба мајка, ма шо е ваа пршина? Гледај, џамовто да ти имам, гледај хаубата да, гледај. Види. Не се заебавајте, еднаш снимте спот, барем да се исперше колата, дај ба мајка му. Е, тука многу ме ареса спотот, пошто многу е, знаеш, темно, а со светла, знаеш, со ламби, прејака камера. Јас сум сонувал од дете, значи јас сега не викам оти сега имам лоша камера, и сега ми е, многу сум задоволен. Таков спот сакам да искарам со лајно камера, прејака. А чеј, кога лаге Лазаров да пее? Јас не учијах он да пее. Е, јас немам ше повеќе да ви кажам. Песната, искрено, ако би требало да оценувам, би дадел осмица, пошто текстот многу може да се работи и многу може да се додава на текстот, поради тоа што, не знам, има некои непотребни зборови што не треба да се во текстот, во лириксот, непотребни реченици има, стихаве, што може да се изменат и да не бидат во лириксот. А, ја, на пример, ако мен, мислам, ако ме питат, што немам право на збор, јас да кажам што е. Спремна е за етер, океј, ти запалија, океј, те дува јужен ветер, Југославија. Океј, тоа е непотребно за мене, али они си знаат, така да, не знам, лириксот ја во може да се смени и успеат уште некои при строфите, така да малце е измешано што една строфа пее Лазаров, една Кун, ева Кун, една GP, и малце ми е, знаеш, некак не е тоа тоа. Така да, не знам, они си знаат, сепак прво трендинг, не знам, не е мој стил едноставно, када ви кажам, глупо е пошто многу роботски звучи, а добар спот, прејак спот, прејака камера, прејак едит се. Така да, тоа е тоа за ова видео, дечки. Ако ви се допадна, оставете лајк, коментирајте хештег Лаки Царе за поздрав во наредно видео или хештег Лаки Арми, сеедно ми е, значи само коментирајте нешто за да има повеќе коментари, лајкнајте го видеото за да влеземе пак во recommended, да почне каналот да излезе во recommended за да се врнеме со поддршката, пошто, нели, три страјка, два страјка имаме, па 3 месеца не снимаме во тоа. Така да, јас немам ше повеќе да ви кажам, ако ви се допадна ова видео, оставете лајк, комент, сабскрајб. Заследете ме на Instagram @luckycarex. Заследете ме на TikTok Lucky Care, а ние се гледаме во наредно видео. утре, пошто секој ден снимаме, нели, видеа дејли, уствари. Така да утре ќе има уште една реакција на Дионатик песната, така да утре ќе има реакција на неговата песна. На 27.8., фактички 27 август, излегува едно многу јако хитче мое ново, исто ќе имате сега дел и од тоа. Сите судбина чекаат, еве сум дојдов, на време ме викаат карма. Сакаат да паднам, али нема. Така да, доколку сакате да ја слушате мојата нова песна, спремете се, 27.8., односно 27 август. Лаки Царек, заследете ме ако сакате да ги гледате сите новости, а ние се гледаме наредно видео. Поздрав сите. Чао, хейтери. Петар ФЦБ го чекам да ми коментира, оти сега нешто за камерата да ми изеде гомна, оти одамна ми нема изедено гомна. Чао. Да се ебеш!